Keşke. Bu Tursiye. Ha. Evet. Nasko starčena, u Tuva se utidel na Tursije. Ама многу се година. Многу година си не измрјаа, си не старчите. Измрјаа, душко измрјаа. Ти да го бреш. Ти да го остана, за мија ти да остави. Имате ли стари? Имаме, имаме. Имате. Душички, мили душички, ти да старите мој мъжа и синов.